Косовската полиција на 20 мај ги затвори експозитурите на Поштенска штедилница и трезорот на Народната банка на Србија во Косовска Митровица, но не успеала да го отвори сефот во трезорот, бидејќи одговорното лице кое имало клучеви од сефот било одсутно. Синоќ е бил отворен трезорот од одговорното лице, при што се одземени 152.000 динари, 4.580 евра и 940 швајцарски франци, а управителот бил сослушан како осомничен. Врз основа на уредбата на Приштина од 1. февруари е дозволено плаќање во готовина само во евра, односно забранети се динарите.